Во изминатиот период како јавно предпријатие излегувавме во пресред на кошаркарскиот клуб работнички преку донации кои што ги правевме, но во период кој што предстои планираме и останатите спортски клубови под името работнички да ги помогнеме преку нашето јавно предпријатие и преку општината Центар, со тоа што ќе му овозможиме соодветни услови за работа.